Македонија има идеални услови за виновата лоза, секако тука се и трпезните сорти, а она автохтона сорта со која што најчесто и се гордееме, вранецот, но за жал, како што ни кажаа лозаропроизводителите, таа се помалку се бара повеќе Смедеревката, најверојатно како база, и оние цени кои што беа објавени, дали ќе се почитуваат, останува да видиме, бидејќи сега сме на стартот на гроздоберот. Висококвалитетните сорти имаат шарени цени, да речеме, шардонето веќе се продава по 40 денари, се извезува како суровина во Босна, Албанија и во другите земји. За жал, повторно, македонското грозје винско се преработува во некое странско вино. Квалитетот е одличен. Дали се цени тој квалитет? Не. Имајќи во предвид дека странците плаќаат многу повисока цена, а има сигурно и трошоци транспортни додека да дојдат до овде, цената од 40 денари, например, за шардонето, како што снимивме, може би и таа е минимална, бидејќи многу одамна во европските земји винското грозје се откупува и по евро, евро и 20, а годинава најверојатно може би по повисока цена. Земјоделците, лозаропроизводителите се незадоволни од она што беше објавено како произвозна цена од институтот, земјоделскиот институт, вела дека тоа се минимални цени и дека најмалку би требало 30 денари да биде откупна цена, например, за вранецот. Треба да се цени трудот на лозаропроизводителите. Да ова виногорје, кое што најчесто велиме 24 хектари, но дали е тоа така сега, бидејќи има и копачење, ќе оставиме на статистиката, но како што велат лозарите, до година ако се проложи со ваквите цени, нема да може да обстанат и се повеќе и младите ја напуштаат ова гранка со која што се гордееме најмногу и во извозот на македонското вино. Сериозна анализа на сето ова е потребна. Треба да се променат состојбите, како што реков, и тие некои цени кои што постојано се најавуваат дека ќе бидат пресврт во лозаропроизводството, се уште за жал не се случуваат. Така и годинава. Ние бевме овде и во Тимјаник, снимивме убава приказна за она што значи семејна традиција во производство на винско грозје, но исто така одат чекор нанапред, овозможувајќи преку оние грантови што ги добиваа нели за отварање на винари, конкретно овде станува збор за дестилерија во Тимјаник, да произведуваат ракија и други алкохолни пијалоци, преработувајќи го сопственото грозје, задржувајќи го квалитетот кој што може да се такмичи да биде во рангот, и зависно и од наградите што ги добиваат веќе признати низ светот, на оние веќе раки кои што ги имаме и во Македонија, а и увозните. Убава приказна која што верувам ќе нема крај, туку ќе продолжи како семејна традиција и на своите деца да можат и тие натаму да живеат од ова производство. Секоја индивидуална приказна е дел од заедничката слика за состојбите во лозарството. Во многу сегменти има совпаѓање, а пред се заеднички се маките. Ово е сортата вранец, која моментално не ја сакат никој да откупува. Ќе видиме, ќе се бориме, ќе кажеме. Денеска шардоне беревме, тоа е продадено, само за жал шардонето отиде за Албанија. 40 денара дадов шардонето. Другите сорти имам вранец, имам рајски ризник, имаме Смедеревка, уште се у преговори, тек цени на 7 дена до 8 се менјат 2-3 пати, нема стабилно ништо, се бориме, бараме пласно. Па кај ќе најдеме, секој денар ни е добре дојден. Кај нас се цените, да кажам, никакви, или шарени, или неизвестни, недоволни, со пократко тие ми се зборови, незадоволително. Производната цена никој не ја кажува, таа мислам поред мене никаква цена, незадоволителна. Производната ни е толку цената, а не продажна. Каде нашата заработка? Така да лошо со цените, многу различни цени, различни откупувачи, нестабилно, недобро. Јас имам мој личен пример од Хрватска, имав контакт со една винарија, 70 хектара произведува, тоа е сорта грашевина, како наша Смедеревка поситна или италијански ризлик, прошлата година му бил евро и 20.
килограм. Значи тоа е винско грозје кое раѓа до 1200 до 1500 килограма, али евро и 20. Тоа е жива вистина, јас сум разговарал со собственикот на винаријата, Хрватска. За другите не може да кажам, пошто не сум бил ова, лично сум присуствувал, човек ми е кажал. Кај на Смедеревката е сега 17 испаѓа за тие 10% ги одбијат до евро и 20, многу голема разлика. Да сме упола, па некако да дигнеме глава, а не до евро и 20. Да осетиме дека нешто работиме за земјоделие со мерак, со чеис, за Смедеревка збора. А високо квалитетните испод евро, евро и 20 не смеа да бидат. Не може да израчунам, пошто нашата работна сила никој пат не ја претвараме во пари. Никогаш не сум израчунал, али ипак самиот вранец, например, под 18, 19, 20 денара не е сигурно. Пошто се хемиските препарати зголемени, вештачките џубриња. Самата берба сега и со самите рогати кои мораме у текот на бербата да земеме, се со 30% поскапи од прошлата година. Значи све оде нагоре, а производот, таа цена што ја спомнаме, ланската е иста. Дори сега, ако плаќат кеш и 8 до 10% ти одбиват, значи вранецот пак паѓа на 19, 19,5 денара, Смедеревката на 17. Пред прошла година иста цена грозјето. А каде оде другиот стандард? Немица сега 1800 со нивен појадок или наш 1700, 1800. Најефтино толку. Мора заштита, ова е третирано 6 пати за сега. И толку ќе му биде, сега очекуваме за некој ден да вршиме берба, да бериме. Вода кај нас во село Тимјаник има два канала, горна зона и долна. Долна зона сум задоволен, а горна зона некако многу дефекти, многу имаше проблеми. И приносот ми е малку намален, тоа е сорта Шардоне горе, со 20 до 30% ми е намален приносот. Немаше на време на вода да му се даде. Сега има вода, ама сега више се обра. Не стигнав ни 2 пати да го полеам. Горна зона збориме, а долна зона ова 3 пати ми е полеано. Долна зона сум задоволен, секоја чест. Годината за разлика од ланската е со подобар квалитет и приносот е зголемен, може да се каже за 10-15%. Задоволни сме. Во е вранец сортата, идеална за вино за наши производи. За да го решат прашањето за дел од пласманот на винското грозје, но и за да создаде перспектива, овде во својата држава, ова семејство ја унапредува семејната традиција. И пред неколку години, со државната помош од грант од 5000 евра, отворија дестилерија. Не е се како што замислиле. Главен проблем е пласманот. Со сопругата и со синот имаме дестилерија, произведуваме ракија, а поголемиот дел оде у продажба. Ракија, мастика тука, ништо, винарија не сме, само ракија. Не можеме целокупно да преработиме, пошто и ограничени сме на продажбата, не можеме да продаваме ракија со бандерола, каде ние сакаме, него само куќен прак и нашата општина. Тоа што ми е произведено стое, друго не можам повише да произведам. И не знам што ќе правиме, ќе бараме некоја чаре. Како да се реши? Па, по моje, стратешки да се реши, да се задржи земјоделието. Добра цена, треба повише места кај што можеме да го продаваме легално, пошто си имаме бандероли све, али тоа е многу слабо, не проширено и продажбата не е никаква. Се надевам понатака, ако некој сака да не чуе, да помогне, окей, ако не овака само, како што викат постарите, у дупка само влеваме. Од вранецот излегува доста добар маџун и него исто преработуваме него, а најзастапени сорти кај нас сега, најинтересни спрема цената до сега како се движе, е Шардонето и Темјаниката. А за останатите вранец од Смедеревката и Рајскиот не се знае ништо, ќе видиме, значи се следува отом потом. Мојата порака е да се трудиме сите да му оставиме на децата, да ги убедиме да останат, да не наследат, да продолжат да створат други насади, понови, дестилери или винари, било што. Ама со синот разговарав, он 4-та година сега завршува оваа година, сака да си оде за Хрватска. Детето е незадоволно. Не гледа колку се мачиме по лозињата, вика тука џабе се мачите, пари нема. Не бега што нема пари или инвестиции, него бега од незадоволство. Како земјоделците пропаѓат. Тоа е негова идеја, негова замисла.
Зимаме некои субвенции и таму сега викат намалени. Не ни треба субвенции на нас. Цена на гроздето да се знае. У март, април месец договори, цена на гроздето и да знаеме што да произведуваме и колку. Не ни треба субвенции ништо. Да има вода, да можеме ние како регистрирани земјоделци без ДДВ да плаќаме пестициди, гориво да плаќаме или вештачки ѓубрива. Тоа и секој земјоделец, ја мислам дека ќе прошире, да створи и неговите деца да останат, повише деца да има и така да останеме и држава и земјоделие. Јас сега планирам еден лозов насад, 0,5 хектари, планирам да го ископачам. Проблеми имаме со водата горе, проблеми со цената, се е покачено, цената ниска и да, морам да намалам. Синот, ако си замине, нема кој да работи и мора да намалам за да можеме и тоа што го имаме да го изработиме како што треба. Повеќето откупувачи, како што велат тие, се во истиот кош со лозарите. Мора да им се помогне и да се реши конечно прашањето за откупните цени, да се стимулираат младите за да ни останат во државата. За ова, но и за многу други прашања, реално ја добивме сликата за винското грозје во Марена. Добар ден, поздрав до Македонската радиотелевизија. Јас сум Митко Камчев од Ками Комерц, откупувач на винско грозје. Сега моментално е во тек откупувањето на винското грозје Шардоне, Темјаника, Рајски ризник од пораните сорти, а се спремаме за откуп и на покасните сорти како што се Вранец, Смедеревка, Мерло, Кабарне и останати вински сорти. Моменталниот квалитет на винското грозје е добар. Оваа година може да се пофалиме со добар квалитет на винското грозје. Производителите го заштитија добро гроздето. Имаме главоболка само со откупот, затоа што секоја година ни е проблематичен откупот. И оваа година е малку проблематичен, али ќе гледаме да се откупи до последното зрно на производителите, затоа што сите сакат да го продадат гроздето и сакат за екзистенција да си земат пари. Цените кај мене, мислам, исклучиво откупуваме во гајби за извоз во Албанија, за извоз во Босна и Херцеговина, Република Српска, Црна Гора, Србија. Значи, исклучиво во гајби. Производителите се задоволни, пари, моменталната цена, мислам, и таа ќе остане. Шардонето го откупувам по 35 денари, Темјаниката ја откупувам 42 денари, Рајскиот ризник 35 денари и останатите сорти не се уште формирани цените на Кабарнето, на Мерлото. Смедеревката ќе биде 22 денара сигурно, Вранецот ќе биде до 25 денара. Плаќањето го вршам едно 15 до 30 дена после извршениот откуп, а крајниот рок за исплата, јас што сум го зацртал и тоа е така, ми е 31 декември оваа година. Значи, оние што имаат мака, оние што имаат потреба од пари, гледаме да му отскокнеме на производителите, да му дадеме пари порано, кога ќе испадне царинската изводна царинска декларација, да му дадеме пари, затоа што секој се бори за овој динар. Производителите се најизмачениот народ, што викаме, и јас сум еден од тие, ако откупувам, и производител сум, ја на 100 тона грозје сум производител, се мачат и сакаат да биде платено гроздето. Најмногу производителот е заинтересиран да му биде платено гроздето. Затоа се мачат луѓето и во гајби и во се. Ние како таква фирма, например, колку можеме, ќе му помогнеме на секој производител. Квалитетот е добар, пак ќе кажам, шеќерноста задоволува и затоа мислам и производителите придонесуваат да биде откупот како што треба. Повеќе аргати му треба, затоа му даваме 2-3 динара повеќе од редовната цена, за да може да си ги покријат аргатите и побрзо да си ги земат парите. Јас сум на страната на производител, затоа што и јас сум производител. Ние ги даваме тие повисоки цени во странство ради задоволување на производителите. Има натегање околу цената, но се бориме со они, за да му кажеме дека ова е гроздје, дека државата субвенционира, дека државата ќе даде 2-3 денара плюс
и затоа му викаме 2-3 динара да биде плюс. На таква база ги формираме цените со увозниците таму што се во странство. Проблеми јас како извозник немам. Џабе некој вика дека државата штопира да си... Не. Државата не штопира, никогаш не ме штопирала како извозник. Имаме, мислам, имаме разбирање за тоа што производителите сакат грозјето да му се пласира и да се извези што може повеќе. Увозниците имаа проблем во Република Српска, што е Босна и Херцеговина, нешто имаше некои штрајкови овие 2-3 дена, али сега е нормализирана работата таму. За фитосанитарни, мислам, прегледи, за пестициди, за било што да е, тие се вршат на границата и ние тука му даваме исто анализи за грозјето, фито уверение му даваме од тука, дека грозјето е исправно. До сега не е имало никаков проблем, за натаки ќе видиме, а до сега не е имало никаков проблем во поглед на нити фито анализите што се наши и нивни, ниту пак овие анализите за пестициди што се и за киселини и за било што да е. Дали вие сте правеле ваша калкулација колку чини производство на килограм винско грозје? Ја моментално сега напамет не може да ви кажам колку каква е производната цена, али треба, например, да се праша, сега не да се фалам јас дека сум и јас производител, да се праша правиот производител и да му кажеме точно каква е производната цена. Јас можам точно да му кажам, оваа производна цена што е формирана, не знам кој ја формирал. Производната цена не се формира во канцеларија. Производната цена се формира на теренот. Производната цена се формира како нас, како откупувачи и производувачи на грозје. Затоа што да му кажеме, производна треба од февруар, што викаме од Свети Трифун и порано, се почиња од кроење, од вадење прачки, врзување, конструкции, орање, прскање. Тоа се џубриво, тоа се ситуации што треба, например, да се стават сите во анализа на воднување исто кај што има. Значи, производната цена се формира на таков начин. Не се формира производната цена да седиме во канцеларија. Производната цена сега како вие сте на терен, производната цена така се формира, да дојде било кој да е, дали институтот е, земјоделски институт или било кој, да дојде на лице место, да не собере, да речеме, 5-10 производители и откупувачи, да му кажеме дека оваа производна цена што е направена е ниска. 18,9. Ништо, таа е ниска цена. Ниска цена и да се утврди цената, например. Се знае технолошката зрелост на вранецот е од 19, од 19 да не биде подула, не да бараме 21 да го уценуваме производителот. Не. Или смедеревката. Смедеревката 16 до 17 е максималната, мислам, технолошката зрелост. Не да бараме 19 и да го уценуваме пак производителот. Производителот треба на оваа држава. Производство ни треба оваа држава. И затоа сакам да се, например, прават производните, стварните производни цени. Стварните производни цени да се направи анализа. Шеќерноста, ако сакаме, например, по шеќерност, јас себе шеќерност на 19 му го плаќам колку на 21 што е. Одредена е таа цена и нема тука, мислам, шеќерни единици. Некој може да не може да достигне до тие шеќерни единици. Колку кооперанти имате вие? Па имам едно 200 луѓе имам. 200 луѓе имам што носат секоја година ми несат. 200 до 300 луѓе. Колку години сте овде веќе? Па тука сум од постоењето, мислам, од 25 години до сега, над 40 години откупувам оваа грозје. Треба, како број еден е да го штитиме производителот. Да го штитиме производителот, че ни треба. А има ли млади вака? Млади, тие што се занимаваат, мислам, сега еве едни товарат, се спремаме утре за берба, сега делиме гајби, се спремат, има и млади кои се заинтересирани, али треба да му дадиме стимул на младите, да одредиме реална цена, за да може. Порано грозјето беше многу поскапо. Сега ние викаме да се задоволиме со 19 динара, не се задоволуваме. Реалните цени по мое, да биде околу 25 денара смедеревката, околу 30 денара вранецот, а овие високосортните од 40 да не бидат долу. Ќе бидат задоволни повеќе? Ќе бидат задоволни и сите, и младината ќе ја оставиме, кога еден млад човек ќе произведе, да речеме, 20, 30 и 50 тона грозје, да си купи една кола,
да си направи стан за да може да живее, да му се подобри условите за живот. Тогаш ќе имаме и младина, ќе имаме и се. А и ќе се зголемат површините, зашто Да, се намалуваат? се оставаат лозјата. Да се запри субвенционирањето, во ова што го има. Јас мислам дека лозовите насади уште 20 до 30% ќе ги остават луѓе. Одма ќе ги остават. Јас сум производител, јас знам колку се трошковите. Климатските промени влијаат. Климатските промени влијаат 45-50 степени. Сега наводнуваш, утре е суво. Марена немаше проблем сега со наводнувањето. Немавме. Пумпите беа во функција. Пумпите еден период не беа во функција, али сега е добро. Мислам, добро беше, немаше толку многу големи прекини. Сега добро мислам, оваа година беше добро за наводнување. Благодарам многу. Ви благодарам вас и поздрав до сите гледачи на Македонската радио телевизија. Вас ви посакувам успех во работењето. Здравје, среќа. И нас беричет повеќе. И тој беричет да се наплати. Секако и ние сакаме се најдобро за лозарите и винарите и да се најде вистинската симбиоза на фер однос меѓу сите субјекти, за да се гордееме сите заедно. Само така сложно ќе можеме да го потврдиме реномето на земјава за квалитетно вино и грозје. Неделава се одржа и манифестацијата Тиквешки гроздобер, зашто уште еднаш се потврди значењето на оваа област, не само за теквешијата, туку и за цела Македонија. Македонскиот домат, кој што е специјализиран токму за преработка, се финализира во македонски производ кој што има и додадена вредност. Од 2016 година, со искуството од Италија, која што ги има добиено токму во ова производство, Дилавер се обидува да го врати некогашниот сјај на индустријскиот домат. Во тоа успева, благодарејќи на соработката со фабриките кои што вршат преработка, но секако дека не е тоа се. Треба многу повеќе да се вложува. Тој заедно со фамилијата, со семејството, обработува негде 20 хектари, може многу повеќе, опремене со соодветна механизација, веќе 3 години има и сопствен комбајн за берба, но за жал земјата која што ја работи е несоодветна, расцепкана на повеќе парцели и не може секако комбајнот да се користи. Неговиот апел е да може тие искуства од Италија кои што ги има добиено, целосно да ги пренесе, тој веќе ги пренесува овдека, да работат многу повеќе работници, да се вработат, секоја педа земја да се работи. Знаеме дека од житните култури, особено овде во Ирицко-планински дел, нема големи приноси, додека од доматите, зависно повторно од регионот, може од 100 до 150 тона од хектар да се добие. Не е за подценување сета ова иницијатива и добро е кога имаме вакви производители кои што знаат и умеат како да работат, а своето искуство може да го пренесат и на останатите производители и како што реков, оваа култура, индустријскиот домат, кој некогаш и го имаше во Македонија, да биде многу повеќе присутен, да имаме финални производи, за да тие го освојуваат како и досега на дворешниот пазар, а и за нас е многу подобро кога знаеме од каде потекнува изворот, односно суровината на преработениот производ. Знаеме, се добиваат разни производи, кетчап, доматно пире, а посебно, како што ни кажа Дилавер, од она што го однел како вкус и мирис од Македонија во Италија, кај некогашниот газда со кој што работел, потврдува дека македонскиот домат и преработките се многу повкусни од италијанските. Веруваме дека е така и така треба и да продолжи. Домашен кетчап, многу преработки и специјалитети од индустријски домати се македонското традиционално производство, а во многу сегменти слично е со италијанското. 10 година што почнав да садам индустријски домат, претходно истата работа го работив во Италија и се вратив за да го вратиме земјоделието, нешто да одиме напред. У нашата земја добро е годинава, секоја година извадам дека искуството ми е земено од Италија и знам да го произведувам квалитетно и добар успех. Соработувам со Ким Неготино и Витарес Ресен соработувам со двете фабрики, ги задоволувам тоа тонажа што го барат тие. Годинава е цената 8 денаре по килограм.
Упорно се работи што повеќе земја да се добие, да се обработи, да се облагороди, да се добијат плодови кои што ќе се преработат во финален производ со додадена вредност. Фамилиарно ние работиме со браќата. Негде 25 хектари, 27 хектари се на се вкупно. Во државата, ако што е земена земјата, барем да има еден закон за што може и ја да го работам, го има друг земјата земено, али да се дава по подкирија што можам и ја да го работам, има доста земја, го гледам што може да се работа, што ми одговара мене, нели без вода не бива. Ја одам се со капка систем. Гледам го работат, ама повише на житни култури. За домат ми треба барем секоја година да го менјавам местото кај што го садам. Произведуваме и индустријски и розов домат за јадење, за на пазар. Али цената годинава малку и го носам у индустрија. Истата цена ќе биде и за розовиот, дека некако пазарот не оди и нема сметка да го берам за на пазар. Го купуваме од Италија семето и го носиме и ни го прават расадот. Годинава го правивме у Грција и у Скопје. Суша голема беше годинава, многу. Одва издрживме, ден и ноќ бевме на нива. Саатот не го гледавме, разбираш, ден и ноќ, многу суша голема беше. Али се капка по капка систем го поминавме многу добро. Имаме подкирија, земја земено, зависи парцелите. Од 100 тона и нагоре, негде парцели има и од 150 тона по хектар. Значи, испод 100 тона не сум по хектар. Имам и комбај, сами го купивме со браќата. Али уради земја немаме рамно место, големи површини, во мали површини комбајот не влегува. Треба рамни места и големи површини. Субвенции. Земаме годинава, не ги имаме земено уште. Само 10% за површина имаме земено пред нова година и за килограм немаме земено. 3-4 години климата смени многу. Јаки зраци, пролетта е ладна, а летно време после зраци има многу јаки зраци, али го тераме, ги спасуваме доматите. На 29 април почнавме да садиме и завршивме до крајот на мај. Дека полека садиме уради бербата како треба да стигне. 4,5 до 5,5 е шеќерот. Али климатските клими тука кај нас, тука до 5. Стигнува и до 5,5, ама зависи дека ноќта е ладна, одма варира шеќерот. Оди у фабрика, таму го работат, го прават пелати, кетчап. И успеавме тука и гледам доста почна и да садат некои надоле према Гевгелија. Што велат италијанците за македонските домати и за преработките од нив? Македонскиот е поубав. Однесав у фабриката кај што работев ја кај газата мој. Тој има голема фабрика, има 300 хектари домат сади, индустријски, и го однесов пелат зедов од кај Славче. Значи, соработувавме заедно со Славче и однесов таму, го проба, вика, навистина, убав вкус, најдобар вкус имаме тука. Треба средства, дека све од нула почнав и све со мој грб инвестирав. Имам машини од Италија што донесав, вилушкара што го гледате од Италија го донесав, кај што работив кај газдата ми помогне доста. Амбалажата иде од фабриката, немам ништо од државата. Треба да се помогне нешто со капка систем, со машинери, треба и земја. Првото е земјата. Овие производители, браќа, сложно и упорно работат за на своите семејства им создадат добра екзистенција и иднина овде, во својата земја. Идните планови ја сакам со браќата дека ова работа го работивме заедно Италија и сакаме уште да се прошириме. Сакаме земја од државата и да биде цената е ниска. 5 пати аплицирав за земја, на неколку места не добијав, пред 2 години само добијав 10 хектара, цената е скапа, 220 евра по хектар.
Беше електронски и некои за 3 години 4 се слободни и тие го дигат цената, го зимат земјата, ќе го работат на година 2, гледат нема и го отпушта. Тоа не чини. Да има реална цена на вистинскиот земјоделец да му се даде земјата. По Италија 24 години работив. Овие редовите, ваму. Све е капка по капка систем, се е работено. Лози е помогнато од државата. Зошто и кај нас да не биде ова? Зошто? А еве доказ дека може. Да, може. Со работа се бива. Зошто? Зошто да одиме странство? Ја 24 години бев во Италија. Ама од денот кога отидов во Италија, видев друг систем, друго. И стаив око, го крадов занато таму. Секоја година планирав, која година попрво да се вратам во Македонија, во својата земја. Зошто да не работиме, зошто да одиме надвор? Гледам младината бега многу. Зошто? Стопирај, стоп! Треба да се врата секој да инвестираме. Дека секој кога осенуваме на нашата месо, ја произведувам дома, другиот произведува зелка, другиот пипер. Значи, кога ќе се троши нашата рана тука, оди подобро, нели? Сигурноста во пласманот и исплатливата цена се одржуваат со долгорочните кооперантски односи меѓу производителите и представниците од конзервните фабрики. Во Ким од Неготино направена е специјална линија за преработка на индустријскиот домат. Овде важен е секој производител, а Дилавер е меѓу првите. И оваа година, како и минатите години, имаме овој временски период се врши преработка на домати. Тоа не е наш еден од ретките свежи артикли што ги работиме. Значи работиме домати од зеленчукот и работиме овошје од повеќе видови. Сезоната почна добро, квалитетот е добар, временските услови беа такви да малци ги намали приносите, меѓутоа ги зголеми квалитетот на доматите. Те се богати со суви материи, имат убава правилна форма, тоа кој што ни треба нас за преработка во домати, лупени домати пелати. Така да за сега сме задоволни, мислам, биче со преработката на домати за пелати сме при крај, додека другиот дел за преработка на домати во рустика, пасирани домати за рустика, тие ќе видат од наредната недела ќе почнат. Пелатите се всушност лупени домати, цели домати, посебна сорта, долгнавеста сорта, италијанско семе, и тие се лупат, се стават во лимики, се зариваат во сос од домати. И потоа се затварат и тоа е еден производ кој што е многу баран на пазарот. Италија предничи во светот со производство на тоа, а ние се замешваме на тој светски пазар со нашето мало скромно производство. Квалитетот на доматите го диктира квалитетот на пелатите, така да ние имаме добро сонце, сончеви денови, добри температури, така да од зрелите домати стануваат квалитетни пелати. На кој принцип се работи? Ние пред 10 години бевме пионери во реорганизирањето на производство на индустријски домат. Почнавме тоа со сегашните кооперанти, тие садеа со гаранција дека ние ќе го собереме производот и така испадна. И така тие да имаат добар бавонас и така почнавме да соработуваме овие години. И мислам дека тоа се покажа како добар рецепт и со тоа се проширија и други кооперанти, други фабрики кои што почнаа да преработуваат домати, го проширија тој интерес за кооперативно однесување со своите кооперанти за производство на индустријски домати. Индустријскиот домат доби значајно место веќе во преработувачка индустрија. Субвенциите се донесуваат за хектар обработена површина и земјоделците се задоволни од тие субвенции плюс нашата цена. Меѓутоа, незадоволен тоа што по хектар количина се добива над 100 тона од хектар, меѓутоа то Законот за рурален развој за директни плаќања постои дека може да се платат само 80 тони по хектар. Што мислам дека е стара статистика и треба да се обнови тоа и да се зголеми тој процент на над 120 тона. Има 3 денари по килограм. Секоја година се зголемува цената на доматите во однос со трошковите кои се настанати. Оваа година е малце и над светската цена на доматите, така да светската цена на доматите секоја година е на берза и варира. Оваа година падна некои суровини, некои репроматеријали кои што се веројатно за производство на домати, така да цената во Италија, Кина, Шпанија падна на пониско ниво. Ние малце качевме, меѓутоа скапа е таа цена. Сега ќе видиме како ќе испадне конкуренти. 8 денари по килограм домати, што е одлично со однос на 120 тона по хектар. А во однос на европските цени?
Па едно 15-20% е поскапа. 20% е поскапа, да. Кај нас. Тој е стимул добар. Па добар стимул е, просто државата дава некој стимул, така да мислам дека цените се добри, веројатно се заинтересирани, штом сада толку години земјоделците заинтересирани се за тоа. Поготово тоа е наша долгогодишна кооперација која што секоја година расте и расте. Нашите преддоговори се веќе на ноември-декември, што како ќе биде, заради тоа што треба се набави семето. А договори случуваме околу март месец, кога веќе треба се расаде, мислам да се сее семето, се добие расад. Така да нашите планирања се најмал се година и пол траат додека почнеме со производство. Освен домат, што во финален производ сте познати, што е оно што друго работите теком тоа? И ово ще рече си да немавме, но може би се токму тоа што се набра не е со добар квалитет, па имавте и поголема суровина. Може ли да ни кажете за тоа? Со овошјето оваа година беше малце порискантно, потешко со оглед на касните мразеви кои што направија штета на праските, кајсите и на вишните. Така да ја кренат цената на ненормално, така да вишната е со некоја цена која што е боли глава од неа. Така да малце потешко ќе биде и помали количини ќе откупиме оваа година, додека со јаболката исто така ќе биде незгодна ситуацијата, заради тоа што цената ќе отиде во плафон, а бидејќи измрзна околу 70%, минати денови имаше некој град, некои делови, така да исто јаболката ќе биде во тешка ситуација. Ние како Сдружение на преработувачи, како преработувачка индустрија, јас сум истовремено председател на Сдруженијето на преработувачи на овој и зеленчук, и имаме соработка со државата во смисла на некои заеднички договарања околу некои работи околу сајмите, кој што финансира дел од сајмите, и околу цените на земјоделските производи кои што се секогаш на предлог на преработувачи на овој и зеленчук и се обично прифатени од земјоделците. Последните неколку години цените постојано растат на иницијатива на преработувачите и секогаш биле прифатени и од земјоделците. Така да мислам дека тука е преработувачите ја соглеdaa сета работа дека треба да има производство. За да има производство треба да има задоволни земјоделци и државата тука помага со неколку денари по килограм за пиперка, поготово тоа е основниот производ во преработувачка индустрија на козелната индустрија на Македонија. Ајварот перката во различни начини и ајварот во исто различни начини на преработка. Така да државата со самото тоа по хектар што дава субвенции и со предаден производ во преработувачки капацитет доволно помага за пиперката да биде актуелна се уште. Иако се наповедок е снемување на работна снага и тоа ќе биде еден долгорочен проблем кој ќе треба да се најде начин да се реши. Има ли сега доволно пиперки што велат колегите, вие не откупувате? Не откупуваме, меѓутоа пиперката во оваа година почна малце порано, заради тоа што е годината рана и мислам дека колегите веќе се во полна сезона на работа и сега за сега ја има. Како ќе биде натаму ќе видиме. Обично ја снемаме после при крајот на септември кога почнуваат околните земји кои ќе им фале пиперка, ако им фале од количините кои се планирани, и да тука ја земаат и настанува една празнина во производството на, мислам, на добавувачите на пиперка не може да задоволат потребите на преработувачите. И тука се случува тогаш некој вакуум на домашниот пазар и нашите преработувачи не може да искористат своите капацитети, додека кога би сакале да увезат пиперка, тоа се страшни процедури, поготово пиперка се сака да се увезе кога е во крајот на септември и почетокот на октомври, кога веќе кај нас практично ја нема таа пиперка. Меѓутоа, тоа се тешки одлуки на влада, на министерство, да може да се и на царина да се донесе пиперка. Таа процедура трае така додека стигне дозвола за увоз на пиперка, ќе дојде зимата. Цената е оформена, договорите се почитуваат. Сега ќе видиме как ќе биде шпицот кој ќе биде секогаш се очекува меѓу 10, 15 и 20 септември. Се надеваме дека ќе се стрпат земјоделците да не ја берат сета наеднаш, да стоја на коренот за да не се створи тој шпиц, да сите најнаш ќе понудат и тогаш пазарот е, знаете, поборувачки и понуда. Ако има многу понуда, паѓа цената.
Преработувачката индустрија има зголемен раст во извозот, кој што надминува девизен прилив од 100 милиони евра. Значи, втор извозен атрибут, веднаш по тутунот, а пред виното. Дали имаат соодветна поддршка од државата? Таа година извозот беше околу над 100 милиона евра на конзервирани производи, што е за почит. Една индустрија која што самата се развива, самата се оформува и од пред 10 години 15 на 30 милиона, 40 милиона евра, сега дојде на 100 и нешто милиона евра, што е за секој почит. Ќе се доведе до тоа да има фабрики кои што се веќе модернизирани, со земјоделците ги продаваат своите производи во тие фабрики, така да се развива еден бизнис кој што носи од суровина која што можеби не е за свежа употреба како свежа прва класа, втора класа од пипер, каде речеме оди во преработка во конзерви. Така да порастот е секоја година, од лани мислам дека 15% е пораст. Државата помага сега за сега со саем, изложување на големите светски саеми, со субвенција на земјоделците, али би можело да помогне нешто и на производните преработувачките капацитети со помош на извозот. Порано имаше некоја програма во која што се даваше по етикета, денар или два беше по етикета, един за производ извезена. Меѓутоа беше кој прв дошол прв услужен, така да тоа не беа, тоа беа скромни 20 милиона денари кои што не беа не стигнува за никој, а требаше најмал се барем 200-300 милиона денари за да може да тоа функционира. Да... Иначе прв услужен тоа значи еден ако дојде со бајле да ги поднесе документи, за другите нема. Така да треба да биде тоа, да има доволно средства да се процени тоа дека барем по некој денар да паѓа за извоз, за да може да тие денари не одат нигде, освен во стимулација во нови производствени капацитети, проширување на дејноста и така. Колку ИПАРД или другите поволни кредити се достапни за оваа индустрија? Па неопходна алатка за да се постигне, мислам, опремување на оваа индустрија и подигнување на нивото на квалитет и на продуктивност на индустријата е помошта од ИПАРД. Така да многу компании од Сдруженијето на преработувачи и опште од преработувачката индустрија кои што и не се членки користат такви средства и мислам дека процентот не може да го кажам, меѓутоа првиот ИПАРД што беше ИПАРД 2 кој што заврши релативно успешно, веќе скоро 90% е искористен. Сега веќе мерката во ИПАРД 3, така да јас користев и од ИПАРД 2 и многу членки од нашата индустрија користеа. И сега ова ИПАРД 3 програмата користиме исто така. Добивме еден проект ни одобрен. Така да многу членки ги користат, меѓутоа средствата оваа година беа малце од вкупно побараните 30 и неколку милиона евра. Имаше одобрено само 14 милиона евра. Се изврши некоја рангирање на тоа, така да многу фирми отпаднаа од самата програма за ИПАРД и веројатно ќе побарат во наредниот оглас. Што сегде може да се постигне автоматизација, се постигнува и на крајот роботизација кај некои делови кај што човек на лична операција прави, не може тоа да биде со рака, може да биде тоа автоматизирано со роботи, така да и на тоа се оде унгарската линија за кредити. Многу компании, меѓу кои ние аплициравме за да добиеме таква опрема. Исто и со ИПАРД имаме аплицирано за таа опрема, така да ако не го решиме проблемот со индустриализација, автоматизација и роботизација, тогаш тешко ќе обстанеме. Така да мораме со оглед на тоа дека работната рака се помалку има. Кога станува збор за обезбедување зимница, се повеќе граѓаните се одлучуваат да купуваат домашни производи, вкусни и квалитетни преработки и од зеленчук и од овошје. Кампањата као кампања е добра и таа треба да се промовира и да биде на сите медиуми, било кои, дали електронските медиуми, социјални мрежи, така да може да се промовира максимално за да луѓето сознаат дека македонските производи се доволно квалитетни и дека може да ги трошат, со тоа добиваат граѓаните собствени производи, нивните производи се трошат кај што работат во фирмите, ќе трошат тие и нивните пријатели и потрошувачи, така да се ствари еден круг кој што македонската економија може да јакне над 10% да добие пораст на брутен национален доход, ако
се трошат македонски производи. Барем тоа што го произведуваме. Тоа е мој. Вашето искуство се трошат. Се трошат, меѓутоа недоволно. Ако погледнете во еден маркет, ќе видите колку се производи има кои што се од страна. Старите рецепти се зачувани, но и за потребите на младите и за брзиот начин на живење, оваа преработувачка индустрија постојано ги следи новите трендови, со што го освојува не само домашниот, туку се повеќе странскиот пазар. Уште еден важен сегмент од македонскиот агар, што има простор да се развива и да носи многу повеќе девизи за државата.